Државниот првак на Македонија, осумгодишниот Јован Јовановски од Куманово, го освои првото место во поединечните младински првенства во шах за момчиња и девојчиња во категориите до 8, 10, 12, 14, 16 и 18 години, што се одржа во јуни во Струмица во организација на Шаховската федерација на Македонија. Јован, како член на градскиот шаховски клуб Куманово, последните три години има освоено 19 медали и пет пехари на општински, државни, европски и светски младински првенства. На следниот натпревар што ќе се одржи во Паракин, малиот Јован ќе се натпреварува со возрасни, што пак претставува дополнителен предизвик за него. Освоив прво место во државен натпревар во Струмица. А некој имаше некои игри, претпоследното беше најтешко. На шахи понекад играм со тато. Играл сум четири турнири и од тие четири турнири ниедно не сум изгубил. Малиот Јован достојно го претставува градот и самиот шаховски клуб. Како државен првак, Јован ќе се натпреварува на Европското првенство во ноември годинава во Будва, изјави потпретседателот на Шаховската федерација на Македонија, Агим Шемшију. Куманово, како град, значи, доби државен првак во шах, тоест Јован Јовановски, кој е само 8 години, кој Јован, значи, претставува град, претставува, значи, нашиот клуб од Куманово, градски шаховски клуб, и кој е и чест и задоволство, значи, да се гледа тоа дете, значи, како игра во шаховското поле. Затоа што Јован не само на државното првенство, што се одржуваше во Струмица, во Сириус, оваа година од 16 до 21, но Јован покажа квалитет негов дека он уме, он може, со турнирите последни што беа, значи, во Наум Наумовски Борче во Скопје, турнирот меѓународен квалитет што е во Јаја Кемал што се одржуваше, турнирот последен што е одржан меѓународен, значи, кај нас овде во Куманово, Куманово Опен, и круната си ја донесе во градот Куманово како државен првак, значи, од последното натпреварување што беше во Сириус, значи, од 16 до 21 индивидуално првенство на Македонија за млади. Јован се спрема, значи, неколку години, овие три последни години, значи, е во Шаховски клуб Куманово, кој е и член и тренира со тренерот Жарко Митковски, ФИДЕ тренер, воедно и мајсторски кандидат шаховски, еден од познатите имиња на овој град за шах, кој со напорна работа, заедно, значи, и со помош, нели, на родителите кои се клучна алка на своето дете, кај што секој родител, нели, се ангажира за своето дете, и они исто така, значи, донесуваат придонес заедно со тренерот, заедно со нас, заедно со управата на клубот, со претседателката, значи, Трајковска, и он сега се спрема, ете, значи, родителите одлучиле да го одведат на меѓународен шаховски турнир кој се одржува во Парачин, значи, во Србија, кој има над 200 учесници, што значи еден голем предизвик за него, значи, да учествува во вакви турнири и да ни донесе добри резултати. За него, значи, он сега како државен првак во месец ноември оваа година, значи, ќе учествува на Европско првенство кој ќе се одржи во Црна Гора, во Будва, и мислим дека се надеваме дека Јован ќе покаже квалитети, значи, ќе претставува и Македонија, ќе ја претставува и нашиот град, што ќе се гордееме со него дека некој не претставува, некој ќе биде амбасадор на овој град, амбасадор на оваа држава, но и сите победници што беа, значи, заедно со него, значи, ќе се упатат за Будва или воедно, значи, другите ќе одберат дали ќе идат на европско или светско, што некој ќе си одбере, пошто и во Албанија, во Драч, значи, од 14, 16, 18 години е светско првенство. Шахот е одлична игра, кој дури во 14 училишта во Куманово се изучува како изборен предмет. Се надеваме дека со градскиот шаховски клуб ќе продуцираме исклучителни шахисти, истакна потпретседателот Шемшију.